Ти благодари ме, Господи Боже на силите, кој ни удостои сега да застанеме пред Твојот свет жртвени и да припаднеме кон Твојето милосрдие за нашите гревови и за незнаењето на народот. А и на оние што со нас се молат, дарувај им Боже преуспевање во животот и во верата и во разумот духовен. Дај им на оние што секогаш со страв и љубов Ти служат, без вина и без осуда, да се причестат со светите Твои тајни, та да бидат достојни на Твоето небесно царство. Господи, помилуй. Заштити, спаси, помилуй, зачувај, Боже, со Твојата благодат. Господи, Вакја пресветата, пречиста, преблагословена, славна владичица наша, Богородица и секогаш Дева Марија. Пресвятата Богородице, спаси. Со сите свети и самите себе, едно со други си од на живо, на Христа Бога да го предаде. Благи човек, љубив Бог, и Твоја слава Ти вознесуваме. На Отецот и Синот и Светиот Дух, сега и секогаш, и во сите векови. И припадет.
kaže kao balina. Сите нас и сите православни христијани, да ги спомне Господ Бог во Царството Своје, сега и секогаш и во сите векови. Блаженнейшиот архиепископ Охридски Македонски Михаил, и сите поглавари на поместните православни цркви, да ги спомне Господ Бог во Царството Своје, сега и секогаш и во сите векови. Yeah.
Един си святия Троици,